Добро вечер. Ние сме во студиото на Нова, со нас е универзитетскиот професор Здравко Савевски. Здраво, Здравко. Здравко е, освен што предава на Универзитетот ФОН, е и познат и голем активист за работнички права и член на Сдруженијето за работнички права Солидарност. Левичарското движење Солидарност, пардон. Здравко, секоја година на извештајот на Сдруженијето за заштита при работа, првата реченица со која тие го почнуваат извештајот е: работникот во оваа држава се третира како потрошна стока. Ке се согласите ли вие со оваа констатација на Сдруженијето? Да, буквално се третира како потрошна стока, како нешто што можете да го искористите и да го фрнете. Дури пострашен, еден најстрашниот податок колку е лоша ситуацијата со работничките права во Македонија е можеби бројот на изгубени животи на работно место. Не знам. Имаме за пример со рударот. Да, значи скоро 28 годишен рудар загина на работното место и тој не е единствениот и за жал не е мал бројот на примери. Не знам ова година, минатата година колку беше точниот број на загинати работници, но 2011 година беше бројката 42 работници загина. Ако поделите 365 дена во годината со 42, тоа ќе дојде на секој 8 ден во оваа земја загинува работник. И статистиките на европските или на меѓународните организации говорат дека смртноста и ризикот од повреди и повредите се највисоки кај македонските работници и слабата контрола на тоа како се имплементираат стандардите за заштита. Дури поради преголема ангажираност на работното место и седување на секој атом од силите на нашите работници, се скратува и животниот век, може да се каже, на нашите работници. Значи, дури ако физички не загинат, тогаш или поради изложеност не запазување на правилата на заштита при работа, или поради преголема експлоатација, им се скратува животот. Така што дури да не загинат, фактички им се скратува. До толку е лоша ситуацијата со работничките права. Што говорат, бидејќи вие сте за разлика од други некои организации и синдикатите пред се, вие сте многу активни на терен и претходно преку Ленка и сега им помагате и директно на работниците, помагате да составуваат тужби, ги застапувате на суд. Да, лобирате. Со какви проблеми се соочуваат пред себе овие најсензитивните категории како градежните работници, рударите и другите во борбата за права и за елементарни услови за работа пред се во сферата на безбедност? Зависи од која сфера зборуваме. Значи, кај градежниците особено е проблематично тоа што не се запазуваат критериумите за заштита при работа. Тие се и ниско платени и особено, например, на удар на градежниците беше промената на одредбата во законот, каде што не може да се отиде во пензија со исполнет одреден година работен стаж, туку само со возраст. Бидејќи претходно можеше, ако работевте 30 години, да можете да одите пензија и заслужувате по 30 години работа, да можете 35 години работа, да можете да одиде во пензија. Сега, некој може да има и 40 години работење, ако нема 64 годишна возраст, не може да отиде во пензија. Да, но обично како аргументи го спротивставуваме пред надлежните институции, тие велат: "Ах, па така е секаде во Европа." Дали навистина е така? Не е така. Значи, кај нас секогаш се повикуваме на најлошите практики и усвојуваме најлошите практики. Или не ги пренесуваме целосно практиките, го земаме само. Ако во некоја земја има негативен пример, тогаш ако нашата влада дознае за тој негативен пример, веднаш ќе тежне да го примени. Но за позитивните примери, најдобар пример е примерот со минимална плата која е толку фален. Македонија е последната земја на Балканот која донесе закон за минимална плата. Тоа значи дека ова многу фалено законско решение значи дека Македонија конечно фати чекор со Балканот. Значи, како да сме некоја африканска земја, па треба да фаќаме чекор со Балканот. А за некои повисоки стандарди во Македонија често не може да се зборува. Председателот на синдикатот е особено горд на потпишувањето на договорот за минималната плата. Се сеќаваме, претпоставувам и вие и ние, во какви услови таа се потпиша или во предизборие, кога беше малку поинаку сватен тој договор. Да, но тогаш се формираше економско-социјалниот совет. Колку тој функционира? Економско-социјалниот совет е трипартитен орган на владата, работодавците и синдикатите,
и тој во време на председателствување со ССМ на Живко Митревски профункционира. И точно е дека функционира. Што значи да функционира социјален диалог? Тоа значи да разговараат и донесуваат одлуки. Но функционирање на социјалниот диалог не значи дека тој ќе функционира во корист на работниците и овие 3 години социјалниот диалог функционира на штета на работниците. Дали тоа представници на работниците, значи на синдикатите, може да кажат дека се задоволни од функционирањето на социјалниот диалог? Мислам, тоа е доста дегутантно дури да се тврди. Но, добро, Живко Митревски е убеден дека тој направил многу за работничките права. Ние го снимавме и за еден документарен филм кој го работевме во соработка со вас. И тој вели дека после неговото превземање на функцијата председател на синдикатот, апсолутно работите идат на подобро и минималната плата е таа која најчесто ја користи како аргумент дека навистина сме се помрднале од една мртва точка, но дали навистина е така? Бидејќи истиот ден кога се изгласа законот за минимална плата, имаше и други закони кои некако не си го најдоа своето место во традиционалните и во мејнстрим медиумите, но што тие закони, каква новина донесоа во животот на работникот? Ете да речеме, значи затоа не може така бланко да се фали законот за минимална плата, значи мора да се отвори дискусијата и баш мора синдикатите да бидат тие што ќе кажат кои се ограничувањата и кои ограничувања во иднина ќе гледаат да ги поправат. На истиот ден кога е донесен законот за минимална плата на 24 јануари 2012 година, на истиот ден собранието изгласа и одредба во законот за осигурување во случаја на невработеност, според кој правата на постарите работници кои ќе бидат прогласени за технолошки вишок беа намалени. Исто така, донесувањето на законот за минимална плата беше искористено од владата да се намалат правата на невработените лица во однос на сините картони. Веќе престанаа невработените лица да го имаат тоа право со самото стекнување на статус невработено лице да добиваат сини картони. Веќе беше намалено еднаш тоа ниво, значи сите над 15.000 денари на ниво на семејство немаа право на сини картони, тоест мораат да доплаќаат. Кога се донесе законот за минимална плата, ова ниво од 15.000 беше спуштено на висината на минимална плата. Но тоа не помина многу бурно или во сенка на минималната плата. Значи владата го игнорира да го каже како проблем сето ова, но тие тоа е очекувано да го прават, бидејќи се насочени против работничките права, но застрашува тоа што представниците на работниците, синдикатите молчат да го отворат како проблем. Значи, да, во рете што конечно во Македонија, како последна земја на Балканот, беше донесен закон за минимална плата. Но да го отвориме разговорот кои се слабостите на тој закон со цел да се унапредат тие. Ако се молчи, ако синдикатите молчат на оваа проблематика, тоа гарантира дека во иднина ќе остане исто ваква лоша ситуацијата со законските одредби што се однесуваат на минималната плата.